Денес е 25 јуни 2017 година, ден кога се навршуваат 16 години од трагичното загинување на нашиот колега, другар и пријател Косте Волкановски, застанувајќи на браникот на татковината, бранејќи го територијалниот интегритет и суверенитет на Република Македонија во воениот конфликт во 2001 година. Ден кој што ќе остане запаметен за секогаш во секој од нас. Да не дозволиме сегашноста и иднината да ги избришат спомените на нашиот колега Косте. Во негова чест, ние денес се собравме овде пред неговиот споменик да му дадеме почит и да покажеме дека сѐ уште живее во нашите сеќавања. Исто така, во негова чест ја покажавме и нашата хуманост со тоа што беше организирана седмата традиционална крводарителска акција и 11-тиот по ред меморијален турнир во мал фудбал. Чест и должност е да се биде дел од генерацијата која работеше заедно со Косте и во исто време генерација која има чест и обврска да го продолжува поменот за него. Да не се повтори, да не се заборави. Почитувана фамилија Волкановски, почитувани припадници на Министерството за внатрешни работи, почитувани припадници на Армијата на Република Македонија, почитувани присутни. По 16-ти пат се собравме да му оддадеме уште еднаш почит на нашиот голем херој, на јунакот кој, бранејќи го територијалниот интегритет и суверенитет на Република Македонија, го даде својот живот за слободата на Република Македонија. Секоја година се потсеќаме, секоја година доаѓаме, положуваме цвеќе за хероите наши, како што е Косте Волкановски, никогаш да не се избришат од мапата на хероите на Република Македонија. Со голема почит до сите присутни, нека му е вечна славата и секоја година ќе се собираме да му дадеме почит на нашиот голем херој и јунак Косте Волкановски.